што таткуува со природата? Па, животните. Исто така, најмилена животно ми е риба, бидејќи како мало прво одделение, која прави Facebook акаунт, не знав ич англиски и наместо first name сум прочитал fish name и така стави риба трековски, цело школа почна ме зиза и тоа ми стана надимак. Зошто ги сакаш рибите? Па, прво, многу се брзи во водата, како мене, второ, ке јадат се што ке им дадеш, како мене, и трето, не памтат многу, како мене. Кој ти е најубавото место што си го посетил со изгледите? Ова. Значи, многу ми е убаво ова место. Кој што ти е убаво? Што е убаво? Па, заради водопадот. Што е тоа што те воодушевува? Па... Кур ти си покажи ми слободно? Па, брзината на која што паѓа водопадот, исто така дека доаѓа многу високо нешто и тоа мене многу ми се допаѓа. Што пропуштаат луѓето што не одат по плани? Природата многу ја пропуштаат што не ја гледаат. Што ти дава природата? Здравје пред се, така што дрвата ти дава да дишеш. Второ, не знам друго. Да. Гладен си? Многу. Да. Што би јадал сега тука? Сендвич, многу во сендвич со шунка и кашкавал. Па... Што ќе посакаш? Природата ти враќа. Така е.